Пред да започне расправата во Собранието за законските измени со кои се спречува понатамошното зголемување на платите на функционерите, Здружението на јавни обвинители побара од пратениците точката да се повлече од дневниот ред и предлогот подетално да се разгледа. Тие посочуваат дека интервенцијата е спротивна на законот и претставува ризик за независноста на функцијата преку економски притисок. Обвинителите нагласуваат дека се свесни за сложената економска состојба во земјава, но потсетуваат дека предложените измени се косат со Законот за плати на јавните обвинители. Јавните обвинители вршат сложена и одговорна работа и го носат товарот на кривичното гонење, и тоа без соодветни материјални услови и без доволна професионална поддршка. Додатоците предвидени со закон за сложеноста на работата со години не се исплаќаат поради недостиг на средства во буџетот. Од Здружението направиле и споредба на платите на обвинителите во земјава со оние од регионот, при што посочуваат дека во Македонија платите се движат од 1500 до 2100 евра и се најниски во споредба со соседството. Според нивните податоци, во Србија платите се од 1600 до 4000 евра, во Црна Гора од 1600 до 4700, во Албанија од 1600 до 3000 евра, додека во Бугарија просечно изнесуваат околу 3000 евра плюс годишен бонус. Функцијата јавен обвинител е неспоива со вршење каква било друга функција или дејност. Поради тоа платата е единствениот приход за обвинителите и се движи во интервал од минимум помалку од 90.000 до максимум 130.000 денари. Со овие износи, платите на обвинителите се апсолутно најниски во регионот, а со другите европски земји воопшто не може да се споредуваат. Од Здружението потсетуваат и дека Уставниот суд веќе има отворено постапка за оценување на уставноста на претходните измени на овој закон, со кои беа намалени коефициентите и ограничен растот на платите. Предупредуваат на можни штетни правни последици доколку се усвојат нови измени пред да биде донесена конечната одлука на Уставниот суд, оценувајќи го актуелниот предлог како противуставно и незаконско решение.